На прв поглед, може би молзењето изгледа едноставно. Експертите не се согласуваат со оваа констатација. Тврдат, овој чин на добивање на млеко од стоката е мошне комплициран процес. Прашањето на самото молзење, кога се врши било рачно, било машински, многу е битно се изврши хигиена на вимето. Најпрво се врши хигиена на вимето, односно дезинфекција на самото виме, односно се бриши со средство за дезинфекција со крпа, потоа со суба крпа, а многу битно е исто така и при самото молзење, кога се врши машински, да апаратот биде дезинфициран, односно при самото завршување на молзењето се чисти. Како се чисти? Се чисти на начин, прво се чисти со ладна вода, а потоа го чистиме со топла вода и се врши дезинфекција со некој благ дезинфициран раствор и се остава да остои самата машинка. На што се треба да се внимава кога се врши рачно молзење со цел измолзеното млеко да биде исправно за понатамошна употреба? Рачното молзење е најдобро молзење да биде со цела рака кога се врши молзењето, да не биде со свиткан прст, ноктите на молзачот треба да бидат уредно исечени, раците треба да бидат дезинфицирани, односно измиени пред самото молзење и после самото молзење, треба да има чисти раци молзачот, додека пак на самото млеко, првите млазови на млеко се молзат на земјата, бидејќи содржат бактерии. Од самата земја се примани бактерии, така да првите млазови се молзат на земја и на црна хартија или црна пластична подлога се проверува дали млекото е чисто и потоа преминуваме кон молзење. Советите се тука. Потребно е доследно да се практицираат. Со тоа, досегашните проблеми на сточарите ќе бидат минато.